Evo kako što gledate, nije su avlijata što je turkavne, kako crkoven odbor, со парите од црквата, од манастир Света Петка и од Свети Спас црквата, успеам недобри. Ова градба е сега со помош и од нашите мештани од селово и од околните села. Ние сега со овие наши пари црковни, овне толку како црковни одбор, одлучени само од направиме влијата од продавницата до кафијата. Али кому кажаме нашите мештани дека тварно сакаме да одиме напред, првим како за селово, за лик на црквата на селото и продолжиме. Али сега имаме пари само собрано и дел за овој дичи го правиме мајсторот и газата што ќе изјаме материалите може не почеке до месец сила два, појче не може. За нагоре да завршиме и другиот дел, едно уште 60%, тоа е турнима влијата, да ја созидаме ни требат повеќе пари. Затоа еден мал апел до сите наши мештани од Оровник и до оние сите наши во дијаспората, православни христијани, не само од Оровник, кој од каде и да е на жиро сметка може да донират за да се заврши ова работа. Однапред ви заблагодаруваме на разбирањето и на довербата, на вашата помош, кој со парична, кој со морал. Ова што ќе го градиме сега ќе бидат камења, песоци, дел се донаци. Така и ние кога црквен одбор се молиме на Господа, на Мајка Богородица, на светини и на сите свеци, кои како што мој да ни помогне за да завршиме ова работа. Иначе, остарите имаме чуено железото што се загри, тога и се дава право. Ако се остане да се откани, порво да каниме, не можеме прави да тераме. Ако и ние прекинеме со ова градба сега, да не го завршиме нагоре авлијата, кузди кога ќе собериме храброст и сила да ја дозавршиме. А и мајсторот што е гради, и мајсторот што е гради, овде пред Светилија ви кажуваме дека ни веди до 6 месеци, 7 ќе не чекат за пари. Па затоа ова апел го даваме до сите наши мештани, од Оровник и Кошироко. И секој кој што може да помогне од во дијаспора, не е видно дали од Оровник или Башироко, секој православен, да може да донира кој колку што може джебот, колку што може финансиски средства. Нека Бог, Исус Христос, Мајка Богородица, Светилија Пророк и сите свеци ви подарат здравје, љубов, добра печалба и многу дачина. Амин. Нека ни е на помош ова наша работа.